Estadión. Аджиев, Тома Аджиев го имаме од Битола, поранешниот председател на Комисијата за лустрација, најозно гласена личност, омразена од новинари, најнапајена, сега, после толку време, повторно се отвараат раните. Сигурно мислите дека сето тоа ќе се заборави. Како се справувате со ова? Па немам, јас, мене ми е чиста совест да го работам на законот, како што е предвидено во законот, и тука нема што да ни да дода, ни да одзема. Нити еден предмет кој го работевме ние нема никаква мана од аспект на Комисијата за верификација на факти. Сите предмети бе сработени во основа на документи со кои располагавме. Нити со една точка запирка надвор тоа не излегов. Тука нема. Меѓутоа, знаете, овој закон, како и сега во сите држави што беше во посткомунистичките држави, имаш отпори ваквиот закон да се спреми. И кај на сите очекувано беше тоа дека ќе има отпор. Не е тоа така едноставно, некои личности врз база на нивната соработка со тајните служби години градеа кариери или материјални добра стекнува, па дојде еден момент да се откријат, да излезат на лицето на јавноста, нормално кој ќе реагират, нормално кој ќе се побунат. И тоа е очекувано. Велите, поништувањето ќе го урне правниот систем. Да. Меѓутоа, еве, според невладиниот сектор, тој веќе не ли е урнат? По укинувањето на законот, 2017 година, така, да, Управниот суд вратил на повторно разгледување околу 80 предмети. И не, за нив нема дефинитивна одлука. Не е така. Така што прашањето не е затворено за тие. Ама видите, ако Управниот суд ја задржеше праксата што имаше до донесувањето на законот, и тие предмети ќе беа завршени. Меѓутоа, Управниот суд, за да се скрати цела работа, напреден преседан, вели, ги поништуваме тие решени заради тоа што наводно не сме ги викнали. А до тока што не му пречеш на Управниот суд дека не сме ги викали, бидејќи така е во закон. Во првиот закон требаше да бидат викнати, кога се изнаа преизмената, не постоеше таква можност. Меѓутоа, кога се донесе за укинување на законот, Управниот суд најде некое решение нивно, ги поништи тие, демек не сте ги викнале. Ама не ни дозволи повторно да ја повториме постапката, затоа што вика се прекина законно. А неколку пати ние имавме во предходниот период, ќе се најдеше некоја мана, правничка мана, ќе се вратеше назад, ние ја повторуваме постапката и донесуваме. Веќе се изгубени два спора пред судот во Страсбург. Значи, Европскиот суд нити еден не е изгубен. Не збори добро за вас и за лустрацијата. Ама не се поништи нити еден. Тоа се манипулира во јавноста. Судот за човекови права во Страсбург најде одредени пропусти, како што има илјадници предмети, Македонија што ги губи таму, наводно што ги губи. По сите судски постапки. Пропуст некој ќе се направи во процедурата и судот за човекови права реагира, вели овде направите пропуст, му прекршите некој право сите. Меѓутоа, во сите постапки, судот во Страсбург не каже дека процесна лустрација грешене, тие лица не биле соработници. Не го рече тоа. Тие сите остануваат со работници. За тие пропусти што се направија во судови и претежно во судовите, не за во комисијата, си добиат само некој сатисфакција. Судот во Страсбург никош нема да рече дека не биле затоа што не навлегува во материјалното право на самиот предмет. Не е точно. Не е точно. Судот во Страсбург не проверува дали овој бил соработник или не, туку само дали се процедуралните постапки запазени. И па тоа што правиме муавет. Господина, нашите суди ги потврдија и завршена постапка. Нашите суди. Господине Дамјановски, вели 70% овде се неправедно лустрирани. Ма не е точно тоа е манипулиране некој со јавност. Еве да прашам. А од 200 предмети, околу 200 луѓе кои се лустрирани. Дали во сите предмети има заеднички документ меѓу лустрираниот и Министерството за внатрешни односно УБКа со службите. Дали имаат заеднички документ? А тоа го бара законот. Да има документ со органот. Дали од овие 200 предмети имаат сите заеднички документ меѓу лустрираниот и органот? Ево, одговори конкретно. Нема и ово, она. Во сите предмети постојат документи врз основ на кои се утврда нивна соработка. И тука нема што време повеќе му лаз. Извини, не шу. Е, сега, повтори, извини, не шу. Во сите предмети има документи.
ajde da odime so treto lice nekoje i ako nema zajednički dokument među lice to i institucija ta, toga š, ja javno se izvinjavam ako treba ići odgovaram, ako ima, međutim ja velam da kao 70% nema takvi dokumenti koji su zadolžitelni spored zakona spored koje rabote. Ma kako gi potvrdi odluki da su dobite, jas ne možem to da ve razverom. Pa ne li ne navlaga tvoj predmet, te vikaš čoveče, se ne izvrtuvaj, oni procedurite gi gledat. Ne gledat da li bil ili ne bil su rabotnik, oni ne procenuva, to nije procenuva me. Prašanje to je da li ima takav dokument kaj site, zajednički dokument među ilustriranih i organom... Dobro, da go slušajte, Mađijev. Da bi pojasnam, dvata sudovi, i upravniot i višijet upraven sud, koga odlučuje po tužbite na lica da koji bi ilustrirani, ги бараше оригиналните документи да бидат доставени до судовите и ние ги доставувавме оригиналните документи со се нашето решение. Постојат во документацијата на секој предмет преписката меѓу комисијата и судовите. Тие барае, ние му доставувавме. И тоа ги земавме директно од архивот на Република Македонија, му ги доставувавме со регистар документ по документ, ги гледае тие истите документи. Да, ево тие документи има заеднички документ, тоа прашуваме, немој гледа, не гледа, има ли? Ќе ви прочитам, член 18, под соработка, во смисла на овој закон се смета свесна, тајна, организирана и континуирана соработка и активност, утврдена со документ. И тачка, ништо појќе не треба. Се, документ се, како документ? Прочите, дочите, дочите. Едно лице давало изјави, соработувало, тоа е документ. Не, мој, ете јавно, добро, ако кажеш. Како сакате, јас ви го читам членот од законот. Кој член? 18? 18, да си го читам и да го читам, ако ви треба уште мнеш. Ама сега да манипулираме цело време на... Не, па ја го имам, пред мене го имам законот, затоа ти зборам. Свесна, тајна, организирана, континуирана со работка, утврдена со документ, со органите на државната, а не од органите на државната. Нема врска, тоа е страшна разлика. Тоа е тоа. Дочитај го, нема да тоа што знаеш. Тоа е вака би на вас сега. Добро, Аджиев, тој прашам вака. Како еве, тоа е едно од главните забелешки. Една добра идеја, искрена да се прочистат, да им се даде една чест на тие угнетувани на жртвите од комунизмот. А никој не со одрени потези комисијата на место исправање на неправдата стори нова неправда. Не е точно тоа. Тоа го прават 5-6-10 души најмногу, што беа засегнати, а биле на повисоки позиции, му се руше системот во кој градеа кариери, си да работи, сега кренаја галама, а се мотни да кренаат галама и го заведува цел народ да верува во нешто друго. Вистината е една. Тие сите што многу гласни беа во цел период, се соработници на тајните служби или на редбодавци. И тука треба да заврши цела приказна. Никаква неправда. Не може да се прават кодошите на редбодавците жртви. То не може, нигде го нема. Жртви се тие што тајно спијат, се плашат до ден денес да излезат во јавноста. Тоа се жртвите, кај што семејства страдале. Да не правиме така. На редбодавците, кривишно треба да одговараат, ако злопотребиле. Не. Што Закон има врска со илустрација на редбодавец? На редбодавците, користиците на информации и соработниците. И така се спроведе. А кривишно кој сака нека ги гони, ние не веќе. Вака со законот само да. Велите тако ама беше законот го спроведувавме. Велите тако е закон. Да, меѓутоа дали вие по секоја цена ќе спроведете закон ако тој закон е грд? Ако не несува штета, зошто не реагиравте дека законот не чини? Ма законот чини. Некој сака да го прикаже дека не чини. Законот три пати оден Уставен суд, па Уставниот суд каже дека чини. Не е точно. Не е точно. Не, виж пак јавно, е гласно. Па јаве го законот, јас го имам пред рака. Овој закон го гледаше или Уставен суд? Не го гледаше. Што манипулираш? Ма како манипулираш? Предходниот што го гледаше, тоа укинуваше. И затоа денесовте нов закон. С кој што уопшто Уставниот суд не го ни гледаше. И по овој новиот закон не се изјасни. Не разбира тоа правото ништо. Добро, вака само да ме прашам. Уште нешто. Во емисијата кај Чадиковски, Диневски кажа дека не сте биле соодветни, не сте биле опитни, не сте ги знаеле процедурите, методологијата на која што работат тајните служби. И затоа сте мешале баби и жаби. Најнормално што е соработник, што е информатор, дека во исто време не може некој да биде
и третиран, обработуван, а и сработен. Сите предмети, да, вака да ви кажем, най-нормално е еден од УДБА човек, припадник на УДБА и на служба за здравна безбедност, да кажа сите други дека се некомпетентни. Зошто? Зато што му се руши нивниот систем. Инаку, сите досија, најпретежниот дел, големиот дел, се правени на ист начин. Лица ги следеле, ги прателе што прават, на крај ги апселе и врзостава на некои компрометирачки материјали ги врбувале. И некој прифаќал, некој не прифаќал. Тој што ќе прифаќал, станува со работа. И таа е цела шема. Ама и тука кај тие, кај тие со работници, има една друг, еден друг момент. Тие на лош начин, со принуда, со уцена биле натерани да бидат со работници. А, значи, не е тие... баш така. Не е баш така. Не сека, да? Некој, не е така. Некој се земал и пари за тоа. Некој си направил кариера. А, тоа е веќе друго. Е, па, 99,9 се такви. Немојте, мислам, го извулгаризираја цел систем, мокни луѓе, се уште се тие мокни луѓе. Ако се под, во сенка, не се позванишена политика, може би пикнати на функции си да работи. Али се мокни. До денене се мокни. Мака, уште една забелешка. Зошто? Еве, во тој момент Милчин беше најгромогласен противник на тогашниот политички систем, односно на тогашната политичка владеачка гарнитура. Зошто на истиот начин со читање на досија не лустриравте некој друг? Зошто многу малку има од владеачката гарнитура, од ВМРО-ДПМ? Иако цело време се зборуваше дека УДБА ја формирала ВМРО-ДПМ. Абе, 90% се од тие што се лустрирани припадници, членови на совети, директори биле членови на партијата. Немојте, 5-6 души се само од други и тие цело време креват галама дека ова и ова и ова. Нема врска тоа. Нема врска. Меѓутоа... А как нема врска? Јас да ви читам имињата, ги имам во тефтера запишано, сите ќе се скинете од смење, кои се лустрирани, само не се јавиат, тие гласно... Со тептепчиња си работевте и со тептепчиња, да, во тефтера. Добро, се спомена министри. Од зборувам за баланс, зборувам, ама не знам, нема, сега, нема баланс, вака лично да ви прашам, се кајете или за нешто сега што сте направиле тогаш, не. Или за нешто што не сте направиле? Има не, ли некој... Не, ја се кајам, затоа што се прекине закон, ако станеш уже 2 години, ќе бе целосно завршен работите, меѓутоа така одлуче политичките фактори во државата го прекина, и тоа е тоа. Инако чисте како солза, цел процес на лустрација за оне што се заврши. Само прелјава ти е солзата. А некој што беа залутен администрацијата што сака да ја матат водата, нека ја матат, тоа останува до. А мислите на Дамјановски дека залутен бил? А не знам на кој, нека се сети тој што на кој мислам, јас сам нека се најди. Чите го законот, а збака си збори што сакаш, можеш ти. Добро, ја замокни. Ја не спорам твојата стручност, твојот морал го спорам, човече. Моралот мој е 10 пати поголем од твојот, да знаеш. 10 пати. Е, треба, така е, така е. Секој за себе, циганката ти умрала, како ви кажете. А Джиев, само уште за Мокник, еве и Дамјановски како сведок бил повикан во СЕО, вие бевте повикани, тоа е во се уште истражна постапка, односно предистражна. Да. Колку пати сте викани, после тоа? Еднаш. Само еднаш? Да. И за тоа... Што ќе кажете во ваша одбрана? Па јас мислам дека таму и тој предмет е дел од ова цела кампања. Тоа беше еден најнормален случај, како и многу други што ми се јавуваја по телефони. Судијата во меѓувреме почина. Не знам, тоа не ми е познато. Билески. Не знам, не ми е познато, не го знам ни човек. Да, почина пред Бајдена, не знам, узиме, виш кој споминјам. Да, почина. Обел му душа прости, ако почина. Не знам. Меѓутоа... Добро, повелете. Тоа е еден случај, ама имаше уште кој знае колку, не можам да имам јас во тептерот кај што работев, роковникот што ми беше, се јавува луѓето, што да правиме, да поднесиме документи, што документи треба, како да си побараме своите досија, како да ги најдеме соработници што ни беа нас, и тоа го прави сите. Ама некој друг го следа ја тука, па во тоа го патија само него, па и мене ме кола. Инаку беше тоа најнормална постапка. Ама тоа ме не е баш така за документи, па слушав ме ние бомбите, вика, бе, тоа ни прави проблем на партијата, тоа ни е, со партијата не сеќа, тоа не брка вона, како да поднесеме, тоа е прашањето, немој море, да ни поднесе чедо, документи. За тој предмет гласа е 10 членови на комисијата. Дали ја може да влија на некој од нив? Како тоа може да... На кога кажува стиле?
Ето го тамо, ми ще ми дойде господинът да му ти дал. Ай, прашайте го него. Дали вие... Добре, Аджиев, да завършуваме. Имате ли още нещо да дадете? Нямам, ама мислям дека я вулгаризират цяла постапка за некои 5-6 души да се изпасат своята чест во наводници. Нищо друго. Ти цяла постапка вулгаризира човече, бе, що збориш? Свет е друг крив. Гляда, се кланяме, така е, одлично е, супер беше. Цял свет е нападил лустрация, твоята работа е сега. Не, супер беше. Знам аз кой го напази, кой е напази работа. Знам аз, много добро знам кой е напази. Ами аз знам кой не е напази. Ама нека тера, кой како мисли нека тера. Работата е тотално чиста. Ама дари се за факти, човече. Имаш ли документ на лицето со органот и точка? Тоа ти бара законот. Судови потврдени решенијата на комисијата. Ама остави судот, ти што си донел. А после другиот чекоре судот. Прво ти си донел таква одлука. Устари и мнозиштото, не само ти нормално. А како ги укинува некој предмет, дека ще имаме грешка направена? Ма, остави ти, кој предмет тук има заради грешка? Па како ще ги укинува, така ги потврдува. Ајде, идеме во архив, утре да видиме дали има заеднички документ меѓу лустрираниот и институцијата, одношно безбедност. Ако нема да одговараш, ќе да одговарам. Како комбинација. То нема благава. Аха, да, јасно. Добро, благодарам. Како термин не постои. Како термин. Што не постои? Тоа е твоја комбинација, си ја измислуваш и што нема благо. Која комбинација? Не те шум, за која? За со и до. Па еве да ти прочитам и по стариот и во новиот. Еве, член 4. Под соработка во смисла на овој закон се смета свесна, тајно организирана, контурирана соработка и активност, заснована со писмен документ со органите на државната безбедност. Член 4, став 1. А не од... Исто и во новиот закон ти пиша. Тој 18 што ми... Добро, го ставиме, треба да... Поверете, Аджиев, за крај, поверете. Молам. Да завршуваме полека. Добро. Ви посакувам. Тоа е тоа што кажавте. Благодарам за... Нема. Благодарам за...